Жителите на две маала во селата Саса и Моштица во Македонска Каменица ќе добијат пристап до своите куќи. Со грант од Светска банка од над 200.000 евра, но и со средства од општинскиот буџет од 10 милиони денари, од денеска почна изградбата на патот до Саравска маала во селото Саса. Денес сме сведоци дека активно течат градежните работи за изградба на локалниот пат до Саравска маала во село Саса, кој што е во должина од 2 километри. Заедно во овој проект ние аплициравме и за изградба на локалниот пат во село Моштица до Перчачка маала. Веднаш после завршувањето на земјените работи и на градежните работи, оваа механизација ќе биде префрлена во село Моштица да се започнат земјените и градежните работи на локалниот пат до Перчачка маала. Стано Јовановски, жител на Саравска маала во селото Саса, вели дека 40-тина семејства ќе добијат пристап до своите домови. Смета дека со изградбата на патот, младите ќе можат да се вратат и да почнат со одгледување на лешници, малини и други земјоделски култури. Прв пат асфалт до сега немаше, црн пат, тешко се оди, услови проблематични. Изградбата на овие два локални патишта во селата Саса и Моштица се очекува да се реализираат до 2017 година. Градоначалникот Митевски вели дека се надева дека во текот на есента еден од овие два локални патни правци ќе добие и асфалт.